Бугарското министерство за надворешни работи на Бугарија ја повика македонската амбасадорка во Софија Агнеза Руси Поповска на средба, поради како што се наведува, не од амнешните јавни коментари на политичари од соседната земја и лажните изјави од нивна страна за Република Бугарија. Во соопштението не е прецизирано на кои политичари и за кои тврдења се однесува реакцијата, но се нагласува дека Софија категорично се противи на обидот Бугарија и билатералните односи да се вклучуваат во внатрешната политичка дебата во предизборна кампања. Соопштението на бугарското МНР доаѓа по барањето на бугарската партија ВМРО. Бугарското МНР итно да го повика нашиот амбасадор во Софија во врска со изјава на председателот Стево Пендаровски поради, како што се наведува, говор на омраза кон бугарската држава, кога во јавен настап кажа дека македонското малцинство во Бугарија во последните 70 до 80 години е малтретирано и преживува голгота. Бугарија постојано поддржува конструктивен тон и се воздржува од коментари на постојаните провокации во јавниот простор на Северна Македонија. Тоа го прави со разбирање дека е необходно да се обезбеди конструктивна средина за нормално одвивање на изборниот процес и средина на обштествено спокојство за да може да се реализираат необходните реформи. За жал, очигледно е дека овие напори на Бугарија не наидуваат на разбирање и не се ценат од одредени фактори во Скопје, кои продолжуваат да ја користат нашата земја како оправдување за недостигот од напредок пред своите граѓани. Во однос на коментарите кои се однесуваат за постоење на македонско малцинство во Бугарија, од кабинетот на председателот Пендаровски со реакција во која се вели дека се работи за факт кој е потврден и со одлуките на судот во Страсбург. Во врска со соопштението на Министерството за надворешни работи на Република Бугарија, ве информираме дека ставот на председателот Пендаровски и во минатото и сега е дека е потребна конструктивност во билатералните односи и решавање на отворените прашања, со оглед на тоа дека и нашата држава претендира да биде дел од Европската Унија, каде што заедно со соседна Бугарија ќе биде упатена на уште поголема соработка. Инаку, Бугарија го блокира членството на Македонија во Европската Унија и засега не е на повидок решавање на проблемот.